Ова е прва од најавените серија средби со претседателските кандидати. Значи, нашата интенција не беше да ги конфронтираме сите кандидати заедно, туку напротив, да имаме една конструктивна расправа за можностите и оневозможеността на лицата со хендикеп да партиципираат еднакво во изборниот процес. Целта за која што и се собравме е токму тоа, да ги изнесиме нашите проблеми, да ги запознаеме претседателските кандидати за што и кои се нашите проблеми со кои што се соочуваме во секојдневниот живот. Ова активност сушност и представува едно продолжување на активностите кои што Polio Plus заедно со Синдикатот еднакост и регионалниот хендикеп центар од Прилеп од пред 3 месеци ја започнаа во рамките на програмата на поддржана од страна на обединети на програмата за развој на обединетите нации еден гласач еден глас да се спречи семејното гласање и гласањето во име на друг. Да ги надминиме нашите стереотипи и да им предочиме на сите идни, значи председателски кандидати, на сите идни, значи представници во владините институции, дека ние сме исто така граѓани во Република Македонија, кој што според индикаторот на Светска здравствена заштита сме некаде околу, значи 10 до 15% од купната популација. Ќе тргнам од максимата на Платон, кој вели: «Оној што владее, мора и да храни». Со други зборови, оној владарот, оној што е главниот во една држава, кој ги има ингеренциите, тој е обврзан да се грижи за социјалната и општата позиција на граѓанинот. Во случајов, тоа е владата на Република Македонија. Ингеренциите на председателот на државата според нашиот устав се мошне мали, но сепак индиректно тој може да влијае врз подобрување на позицијата на лицата со хендикеп во државата. Сакам да предложам усвојување конвенција за реализација на правата на лицата со хендикеп во Република Македонија. Тој е еден документ кој што би произлегол и од денешната расправа и исто така и од натамошните расправи и кој ние како интелектуалци или како еден луѓе кои што народот ни даде доверба до сега да влеземе во таа трка за председателски кандидати, да ги доставиме до владата и таа натаму таа конвенција да ја усвои, мислам дека свеста се уште треба да ја подигаме и на нашиот народ, и на нашите политичари. Ви реков, ја зборувам како професор и на професори, на секој граѓанин. Најитно донесување на законот за антидискриминација по основ на феноменот на хендикепот. Препорака број 2. Донесување на законот за заштита и правата и достоинството на лицата со хендикеп. Препорака број 3. Кој што се однесува во доменот на социјалната заштита. Заради слабостите на законот за социјалната заштита, препорачуваме месечните надомести, односно посебниот додаток и тугата нега и помош да бидат зголемени и да се овозможи право на остварување на личен буџет по основ на хендикеп. Имено наведените месечни надоместоци се сметаат како приход за лицето со хендикеп, а се условени од социоекономскиот статус на семејството. Овој закон за работни односи, кој го донесе оваа влада, е најлошиот закон за работни односи од страната, гледано од страната на лицата со хендикеп. Верувам дека ќе се најдат сили овој закон да се смени, кога веќе нашиот закон остана во фиоките на државните институции. Благодарам.
има еден принцип. Секаде онаму, ако ја задушувате слободната иницијатива, демократијата, слободниот начин на мислење и изразување на ставовите, како фидбек ќе се појави едно незадоволство во самиот граѓански сектор, бидејќи паралелно со опозицијата, секоја држава мора да има една противлада или еден канал каде што ќе се канализираат позициите на луѓето, нивните мислења, разните видови издруженија од секој вид. Во таа насока, исто така сметам дека е некоректно да само едни невладени организации или дел од тој граѓански сектор да бидат на буџет од страна на владата, а останатиот дел да бидат така исфрлени или да се снаоѓаат како што ќе знаат. Сакаме да ве прашаме за луѓето со хендикеп, со инвалидски колички, што не може да влезат во автобус или било каде. Што ќе и за да се да нема работа преку времена, мислам, да се укине тој закон. Што ќе се преземе од ваша страна, ако станете председател на Република Македонија? Само толку. Тоа прашање треба да се реши на едно друго ниво, меѓутоа, ако мене лично ме прашувате, кога би бил во состојба тоа да го направам, нормално би пристапил кон сите оние европски стандарди и норми на решавање. Тоа значи, секаде онаму, каде што постои простор за една технолошка адаптација, мора да се најде начин да се реализира, например, и во градскиот превоз. Што се однесува до вработувањето, исто така, мислам дека во една од препораките кажавме, дека не смее да постои дискриминација, нити узурпација, нити користолјубие од страна на работодавецот. Лицата со хиндикеп умеат и можат да го користат компјутерот. На овој начин би се зголемиле нивните можности за вработување. Значи, не би било во ред да лицата кои што имаат одредени нели, компјутерски знаења работат во заштитни работилници. Би им се возможило да бидат вклучени во отворениот пазар. А од друга страна пак, учениците и студентите со хиндикеп ги постигнувале повисоки училишни и студентски успеси и знаја. Благодарам.